Движењето по улиците во Штип е вистински проблем. Глутница на кучиња не демнат како во центарот, така и во населбите во градот, кажаа денеска на прес од ВМРО-ДПМНЕ во Штип. Обвинија за недоволна грижа на локалните власти за решавање на овој за нив сериозен проблем. Во општина Штип не само што не се решаваат проблемите, туку тие се и натрупуваат. Имено, веќе подолг временски период, движењето низ улиците на нашиот град претставува вистинска опасност за сите. Глутници кучиња не демнат како во строгиот центар на градот, така и низ секоја населба од нашата општина. Зголемениот број на кучиња скитници претставува сериозен проблем. Нивната концентрација низ парковите и улиците во нашиот град создава ризик од ширење на голем број на паразити. Од друга страна пак, преку негрижата за животните, општината ја покажува својата нехуманост. Меѓу бездомните кучиња има и такви кои се болни и гладни, а општината сѐ уште нема системско решение за овој проблем. И покрај ветувањата од ВМРО-ДПМНЕ за поголема безбедност на граѓаните на улица, бараат локалната власт да најде решение за проблемот. Иако градоначалникот на средбите со невладините организации ветуваше наоѓање привремено решение за бездомните кучиња, преку сместување на истите во објект кај Новакова чешма, сепак од овој капитален проект на таткото на градот сѐ уште не е реализиран. Заради поголема безбедност на сите нас, апелираме да не останат само празни ветувања и фотографирања, туку во најкраток можен рок да се најде решение за овој проблем, затоа што не сакаме да живееме во град каде владее безредие, опасност и каде граѓаните со недоверба и страв ќе излегуваат на улица. На денешниот прес со писмено соопштение реагираа од општината, во кое се вели: Општина Штип работи интензивно на решавање на проблемот со бездомни животни. При изнаоѓање решенија се внимава тие да бидат во целосна согласност со законските прописи, а не импровизирани и нерегулирани како во минатото. Објектот за стационар за бездомни животни е во финална фаза на изградба од страна на Општина Штип и јавното претпријатие Стипион 2011. Пред неговото отворање потребно е да се комплетира потребната документација за законско и непречено функционирање на овој објект, со што во најбрз можен рок се исполнува уште едно од многуте изборни ветувања и се решава голем проблем за Општина Штип, кој досега бил игнориран од страна на минатата локална власт. Стои во писмената реакција на Општина Штип.